Кон крајот на античката епоха се случи понагласено свртување кон религијата. Религиите во антиката беа политеистички или понеразвиени религиски форми, анимизам, магија, мистерии. Првата монотеистичка религија се појави околу 1000 години пред нашата ера во Јудеја, источен Медитеран, јудаизам. По јудаизмот е создадено христијанството, како прва универзална монотеистичка религија. Како трета монотеистичка религија се појави исламот во 7 век. Главни книги на трите монотеистички религии се следните. Стариот Завет, први 5 книги се основа на јудаизмот. Новиот Завет, основна книга на христијанството. И Коранот, основна книга на исламот. Во тоа време религијата станува надредена над философијата. Се мисли дека верата е посилна и поважна од разумот. Главна духовна дејност во тоа време е теологијата, наука за Бога, философија на Божите нешта, пораки и појави. Оваа епоха на духовна доминација на религијата се нарекува Среден век. Појавата на христијанството е поврзана со личноста и делото на Исус Христос. Исус Христос е роден во Палестина 25 декември, Божик, според католичкиот календар, пред повеќе од 2 милениума. Христовата основна вредност и етичко правило е љубовта. Се она што сакате да ви го прават, правете им го и вие. Основното барање на Исус Христос од луѓето е љубете го ближниот свој како себе си. Најзначаен творец на оваа религија е апостолот Павле. Живеел од 4 година до 64 година во нашата ера. Гностицизам представува стремеж и надеж за вистински животни и религиозни сознанија. Првите философски толкувачи на христијанството биле апологетите, бранители, застапници, објаснувачи, како што се Јустин, живел од 99 година до 166, Клемент Александриски, живел од 160 година до 220 година. Почетната христијанска философија се нарекува патристика,